Shikues të ndëruar të televizionit Qenia, mirë mbrëma. Mirë se na vini në këtë emision të pikpamjes. Sonte kemi përzgjedhur të flasim, ndoshta nëse mund të shprehemi kështu, për lëvizjen sunduese filozofike në botën anglishtfalëse. Gjegjësisht, sonte do të flasim për filozofinë analitike. Karakteristik e kësaj shkolle, apo mund të themi edhe karakteristikë themelore, apo determinant kryesore e kësaj shkolle, është që ti sqaroj tezat filozofike përmes gjuhës. Apo, si që më sakt, ka thënë Wittgensteini, njëri ndër përfaqësuesit e kësaj shkolle në veprën e tij traktati logjiko-filozofik, se objekti i filozofisë është sqarimi logjik i mendimeve. Prandaj, rezultati i filozofisë nuk është që ajo të sjellë një shumë tezash filozofike, por të bëjë sqarimin e këtyre tezave. Në realitetin disiplinor të filozofisë, ne shpesh ndeshimi me një lloj dysie apo me një lloj binomi, taboresh në këtë rast. Dhe ajo është tabori i shkollës kontinentale dhe tjetër është ai i shkollës analitike apo shpesh e quhet edhe shkollës anglosaksone. Për biseduar sonte për këtë temë, në studio kam profesorin e nderuar Vladimir Davchev, profesor universitar i cili punon dhe vepron në kuadër të Universitetit Shën Kirili dhe Metodi në Institutin e Studimeve Gjinore, por që specializimin e tij e ka bërë në fushën e filozofisë analitike. Meriton të cekë dy librat e tij, të cilët janë shumë e interes. E para është Vetëdija dhe Filozofia Analitike, dhe libri tjetër, cili më intrigoi shumë, është Filozofia Analitike dhe Ndërveprimi i Shpirtit dhe Trupit. Normalisht, profesori ka botuar me 10 punime në revistat të ndryshme dhe është aktiv në jetën akademike në të gjitha format e saja. Profesor, mirë se në erdhët në studion e pikpamjes. Dobro në rovë, blagoderem në pokanata. Në cia është e jonja. Profesor, pak më erdhët unë e përmenda, do më thonë, këtë ndarjen apo dysin e taboreve që shpesh ne e përmendim një lloj binomi asaj të shkollës kontinentale dhe shkollës analitike. A keni mundësi të na shpjegoni se cilë është dallimi në mes këtyre dy ekoleve, këtyre dy shkollave? Малку тука постои дилема, па сакам да ја разјаснам. Значи, кога ќе го поставите овој однос на аналитичка филозофија и континентална филозофија, влегувате во еден малку парадоксален пристап, заради тоа што континенталната филозофија некако, ако одите поради термин што е континент, се врзува со едно поголемо парче земја, да речеме ограничено со вода. Ама аналитичката филозофија не се врзува со такво нешто, туку се врзува со еден обид за да се промовира еден метод кој што би направил нешто поинакво од она што го имаме во дотогашната филозофија. Значи, во друга основа, ако зборуваме за континентална филозофија, можеме да лоцираме дека тоа е европската, западна филозофија, а оваа другава, ако веќе сакаме да бидеме на исто рамниште, би била островска. Ама прашањето кога ќе ги поставите како островска и континентална, пак ви предизвикува дилема зашто еден поголем дел од оние кои ги подведуваме под аналитичка филозофија, во суштина припаѓаат на континентот. Значи, авторите кои што се сметаат за основачи, се, например, еве, Рудолф Карнап, потоа Мориц Шлик, Витгенштајн, кој е австриец во суштина, така што имате една мала дилема. Имате една голема дилема и јас би останал на некој начин во рамките на аналитичка филозофија која се јавува како една, така да кажеме, историска последица од западната филозофија, бидејќи тука не ја сметаме нели друга филозофија која се јавува на други континенти, како што е азиската, да кажеме, или современата американска филозофија која трпи влијание од аналитичката.
No da se vratim na ono što bi bila analitička filozofija, znači u osnova. Ja dam jedan primjer koji bi bio blizok do gledačite. Analitička ta filozofija nalikova na jedan čovjek koji je rešil da si go raščisti podrumot ili garažata, vo koja što toliko mnogo raboti se natrpani, što to vsušnost ne znaje što ima vo niv, влегува во тоа купиште или на ствари кои се таму и почнува да ги расфрла на секаде. Најчесто ги расфрламе никога тоа го правиме на влезната врата. Ама ако ќе затрпаме влезната врата, не можеме да излеземе по тоа од подрумот и остануваме затворени во подрумот. Ако правиме паралела со ова што ви го кажав во однос на аналитичката филозофија, таа се ова во еден значаен период во кој што би требало да се направи анализа на метафизичката димензија на филозофијата, која што во суштина на некој начин е оптоварена со голем број на прашања кои никако не наоѓаат решение. Меѓутоа, за да разбереме аналитичката филозофија, мораме да го разбереме моментот кога се јавува. Таа се јавува во временскиот период кога науката доживува еден голем процут и буквално на некој начин филозофијата сака, преку аналитичката филозофија, да ја на некој начин имитира науката. Односно да го воведе научниот јазик во самата филозофија, бидејќи, ако ја погледнете науката, можеме да направиме еден пристап од таа насока што научните истражувања или научните теории се прошируваат, но истовремено ги заменуваат старите теории и ги надминуваат. И тоа е како кога би фрлил едно камче во една во една водена површина, езеро, по која што би добил еден број на концентрични кругови. И гледате дека сите од помалиот се шират се повеќе и повеќе. Тоа би било можеби една паралела како би се би напредувала науката. Ама кога имате работа со филозофијата, ниту еден историчар на филозофија нема да ви каже дека, да кажеме, системот на Платон бил заменат од системот на Аристотел, или Декарт го заменил системот на неговите предходници, односно Хегел буквално на некој начин е подобар од Декарт. Значи, филозофите во голема мера, а во суштина, имаат системи, имаат прашања кои ги поставуваат, ама ниту едно прашање не заменува друго со позначајна, така да кажеме, структура на прашањето, дури и со одговор. И сега кога аналитичката филозофија, односно авторите кои што се занимаат со таа аналитичка филозофија, се обидуваат, особено би го посочил тука Бертранд Расел, да расчисти со она што се нарекува метафизичката димензија, која не е функционална во 20-тиот век, бидејќи да се разбереме, ако погледнете секој филозоф кој е значаен, да речеме Аристотел, Платон, Декарт, Кант, сите тие се незадоволни од нивните предходници. Сите тие имаат забелешки на нивните предходници и во голема мера тие сметаат дека нивната филозофија и нивниот филозофски систем е подобар од предходниот, меѓутоа не даваат одговор на она што предходно било. Значи, ден денес можете да најдете луѓе кои сметаат дека Декарт е навистина во право и дека неговата филозофија на дуализмот може да се промовира. Е, тука во таа димензија се јава Расел, кој што смета дека аналитичката филозофија всушност произлегува од неговиот аналитички метод, и тој аналитички метод он го нарекува со поширок пристап аналитичка филозофија, бидејќи смета дека тој може да расчисти една за секојаш со вишокот од оние ствари, по знаци на навод, односно метафизички искази кои се непродуктивни. Па затоа аналитичката филозофија смета дека треба да видиме кои искази можат да бидат продуктивни за филозофијата и кои можат да бидат на некој начин блиски во рамките на современата наука. Критичарите на аналитичката филозофија во голема мера сметаат дека ова е тешка задача и дека на некој начин самата аналитичка филозофија честопати се заплеткува во анализа на јазикот, бидејќи ако одите во рамките или на анализирање на едно филозофско дело, вие морате поимите да ги анализирате категориалниот апарат и од него се да исфрлите што не ви треба, како во не пример што ви кажав со човекот што го чисти својот подрум. Меѓутоа, прашањето е што треба да определите кои поими ви се значени и во голема мера Бертранд Расел во тој аналитички метод особено смета дека неговата филозофија, аналитичка филозофија, односно таа е многу поширока, ќе даде решение на одредени проблеми да се исфрлат така наречените метафизички ставови или пречки во рамките на развојот на филозофијата.
Ама тука има еден друг проблем заради тоа што голем број автори сметаат дека филозофијата на Бертранд Расел или аналитичката филозофија се поставува над сите останати филозофски системи и као да нуди решение една за секојаш, што во рамките на работата на самата аналитичка филозофија или они кои барем се нарекуваат припадници на таа аналитичка школа, се дали е проблем е голем, дали е школа или е правец, и тука имаме дилема. Меѓутоа, аналитичката филозофија се јавува во еден момент во кој што филозофијата губи подлога во насока на она што се вика современа наука. И јазикот е предмет на анализа заради тоа што исказите во голема мера се обременети со таа метафизичка структура. Значи, имате дискусии во рамките на тоа колку можете навистина да го разберете објективниот свет, дали е тој онаков како што нам ни се чини, или како, докаде може нашето сознание да го осознае она што се нарекува објективност или реалност во која што. Тоа е Кант, нали, во она димензија на ствар по себе и ствар за нас. Значи, она што е ствар по себе никогаш не може да биде разбрана од нас, кои сме оние кои ја на некој начин набљудуваат. Значи, пак имате една двојствена димензија. Потоку имате и проблемот, нели, дека јазикот е суштината на филозофијата и честопати се навлегува во аналитичката филозофија во една димензија во која што нивните критичарите на тој правец велат дека аналитичката филозофија се претвара во анализа на секојдневниот јазик, до таму оди, го губи оној елемент на филозофија и се претвара понекогаш во филозофија екс катедра. Тоа би била таа димензија во која што е вака би се движела аналитичката филозофија. Дешат ндалиде ме сјаримин тувај филостар, ату се чухат школ континентале, курсе, осе школа аналитики, кур тек школа аналитики, кеми шум филозоф то школа континентале. Ма дје да он шпеш нук кам хаос, осе нук јам интересувар, но што да шум, пор шему чухат школа англосаксоне, ме че ка филуар, но што ме Бернар Раселин, по контрибут кам дане дхе јо англезит, на потон, като раз Герман, си пуна Витгенштаун, дја пришли нзензи и Раселит. Me që filluat me Raselin dhe po ndërlidhen prap me shpegimin tuaj se filozofia analitike, le themi, i lindi si moment, si antipod, nëse mund të quaj ma shtu, ndaj filozofis, po themi, idealiste apo përkufizimeve metafizike të gjuhës për t'i sqaruar, ma dje dhe për t'i reduktuar ato. A mos ndoshta filozofia analitike, edhe pse kjo pytje mund në gjaj si pytje e fundit, por ka mundësi që filozofin në përgjisi ta reduktoj në qështje gjusore. Dhe një farmënyre realitetin filozofik të kuptohet vetëm si produkt gjusor. Вака поставено е навистина симплифицирано, поедноставено и на прв поглед изгледа дека особено кога се јава нели делата на Витгенштајн, па дури некои посовремени, така да кажеме, автори кои немаат врска со аналитичката филозофија, меѓутоа одат во рамките нели на некои нови правци кои што ги промовираат, како да самата таа филозофија нема ништо повеќе отколку она што би се нарекло јазик со кој што се изразува. Тука мора да го имате предвид следново дека аналитичката филозофија се јавува во моментот кога големите филозофски системи престануваат да постојат. Значи, мислам дека последен сеопфатен или голем обид за да се направи некој филозофски систем е системот на Бертранд Расел. Меѓутоа, аналитичката филозофија во голема мера одговара на она што се случува и во современата филозофија и во современата наука. Значи, едно парцијализирање, едно разделување на различни дисциплини или на различни поеми кои треба добро да се објаснат или појаснат, бидејќи во тој метафизички јазик се заплеткале. И кога ќе се заплеткат во метафизичкиот јазик, тие се неразбирливи не само за обичните луѓе и за оние што ја сакат филозофијата, туку и за самите филозофи. Така што честопати се добива еден впечаток дека аналитичката филозофија се сведува само на
анализа на нашето мислење и нашите јазични елементи изразени во рамките на говор, или пак да кажеме на една редукција која што треба да направи строги искази кои што можат да бидат јасни и во голема мера да бидат во комуникација со современата наука и современата филозофија. Тој впечаток го даваат и самите припадници на аналитичката филозофија, заради тоа што тие не се дефинираат во систем на оно што ви реков сеопфатен пристав да се објасни светот. Туку, напротив, тие сметаат дека во суштина не прават ништо, освен да го употребам англискиот термин doing philosophy. Значи, ако работата беше дека филозофот треба да живее својата филозофија, аналитичката филозофија во голема мера не треба да живее својата филозофија, туку едноставно да се занимава со филозофијата, да ја прави филозофијата, да ја креира. И Бертранд Расел тука има големо влијание заради тоа што тој смета дека неговиот филозофски систем во голема мера треба да инклинира многу повеќе кон логиката, кон математиката, и некои сметаат дека аналитичката филозофија е предвесник на современите логички, да кажеме, теории, па дури и компитационните теории, но забелешката е во таа насока што јазикот филозофски како да ја губи она свиленкаста димензија и станува крут во рамките, нели, на определување на строги поими кои постојано ќе ги употребуваме во објаснувањето на светот. И тука имаме еден проблем дека аналитичката филозофија според мене е актуелна, но оди во различни правци. Таа варира. Значи, ја зима актуелноста на еден одреден проблем во еден одреден временски период, посветува внимание, па потоа се јава друг проблем, филозофијата на јазикот исто така се јава, логичкиот бихевиоризам. Поттикнат логичкиот бихевиоризам на Гилберт Райл, иако Гилберт Райл никогаш не признаа дека е логички бихевиорист, е поттикнат во суштина од развојот на бихевиоризмот во психологијата и големото влијание во тој период, не само во Европа, туку и во Соединените Американски држави. Мир пар та бар пак ма чар пар аудиенцен тон. Та гјер, пак ма ерет пар се те флутешим на студио, по фличим пар ndjeshmërinë për dhimbjet dhe këto. Dhe po i referohem prapë pyetjes së fundit për ekzistencën apo mos ekzistencën e gjërave varësisht nga nocionet, nga ekzistimi i termeve dhe ekzistimi ose mos ekzistimi i termeve dhe nocioneve. Për shembull, më sa më kujtohet Wittgensteini thotë se nëse nuk kemi një gjë që nuk mund të shprehim, realisht, se shpesh në thëmë, e kam në mendje, po nuk mund të shprehi, Wittgensteini thotë se jo, nuk e ke asë në mendje, atë që dëshiron të shpresh. Por ne kemi rase kur një iri dashurohet, po nuk e din se është dashuruar, dhe më dashuria realisht ekziston, po ja që nocioni e sakt nuk e di se është me të vërtet dashuria, po jo. Ose tek gjuha private, po emer Wittgensteini nga që është pak figur më e daluar, e kësa e shkollë është si figur pak më e njohë, sepse kemi kontribus shumë të tjerë të cilët janë të rëndësishëm. Po ashtu kemi edhe të shpjegimin e gjuhës private, ku shprehet thotë se dhimbja e dhëmbit, apo ne kur gjykojmë se, ose themi, pohojmë se po më dhem dhëmbi, dëgjusi nuk mund të kuptoj thënjën tënde. Këtë rast, si mund ne të gjykojmë për empatinë atëherë, nëse ne nuk e kuptojmë gjuhën e tjetërt? A kini mundësi të në shpjegoni pak këto dilema? Da, to e interesno prašanje koje što mislim deka Wittgenstein najdobro go objasnava vo svojite filozofske istražuvanja. Особено во тоа дело можете да најдете прашање кои се посветени или едноставно објаснување кои се посветени на телесните осети и приватниот јазик. Значи, целта на Wittgenstein е да се покаже дека кога станува збор за приватен јазик, не може тој научно да биде заснован и не постои. Во основа, да ви го објаснам тоа малку реден друг пример. Да предпоставиме дека вие сте припадник на некоја, да кажеме, тајна агенција, и сега не сакате непријателот да дознае за вашите активности. И измислувате на некој начин еден кодиран или таен јазик, кој што вие го знаете, ги знаете символите, значи, во тој таен или кодиран јазик, меѓутоа,
Проблемот е што мора да му го пренесете поимното значење на тој код на некој друг да го разбере. Ако приватниот јазик постои, како што вели Витгенштајн, тогаш испаѓа дека приватниот јазик во суштина му е познат не само поимно на тој што го има приватен, како приватен јазик, туку и содржинската димензија на тој приватен јазик му е само нему позната. И тој не е возможен за комуникација. Значи, она што сака Витгенштајн да го постигне во филозофските истражувања, кога станува збор нели, за прашањето на субективноста на болката и приватниот јазик, е расчистување со таа Декартова или картезијанска димензија на транспарентност или само себе познативост или само транспарентност на нашата мисла. Значи, ако рече Декарт дека не признаам дека постои моето тело, значи не е во смисла на одбивање, осетот преку телото се впечатува или едноставно е на некој начин познат во нашата мисла. Значи, болката во голема мера е субјективна, но прашањето да изразите таа болка е прашање дали воопшто знаете што е болка. Дали вие, како тој што ја чувствува болката, ја знаете што е болка. Приватниот јазик не би можел во никој случај научна се заснова, односно не би можел да постои во насока дека би бил функционален, заради тоа што болката јас ја дознавам во јавниот јазик. Без оглед што е, да речеме, мојата болка не може никој да ја почувствува. Бидејќи, кога вас ве боли зап, јас можам да имам само емпатија. Заради тоа што растејќи во едно општество, јас добивам, така да кажеме, информација во однос на реакциите на телото, што би било болка. И сега, болката се, така да кажеме, креира во рамките на поим за болка. Поимот за болка не е исто физичката болка. Бидејќи јас можам да лажирам болка, вие можете да лажирате болка, но никој од нас не може да влезе во нашата свест за да ја осети нашата болка. И затоа реакцијата на Витгенштајн во рамките на овој приватен јазик е дека такво нешто не постои. Во суштина, приватниот јазик е значаен за средновековната филозофија и за Декарт многу. Тој е оној вид на солилоквија. Додека јас и вие сега разговараме, вие нешто друго мислите или јас нешто друго можам да мислам и тоа е мој приватен јазик. Ама тој приватен јазик нема никаква функција за нас. Кога станува збор за емпатијата, таа не е димензија на осознаена симпатија како приватна структура. Туку таа е димензија на добиена или на некој начин искуствена искуствен поим или искуствено осознание во рамките на општењето со другите луѓе. Значи, јас имам емпатија кон другиот во таа насока што јас се обидувам да го разберам него како свесно суштество. Така да тука би била таа димензија за малку. Е бре, като пјутјен га ќе ју ке ни понувар ни по ним, по ним шкенцовани, по ним докторатурен лиде, ма кај да доќи ќе пјутјен мунт ќе ни хюрје мир пър пјутјен пасусе. Ју е пце када ме херат га ќе ш публикувар си либр, ке ни бър ни анализ rreth vetëdijes analitike dhe interakcionit të trupit dhe shpirtit. A keni mundësi të na shpjegoni shkurtimisht për çfarë studimi bëhet fjalë dhe cilë është ndërveprimi i këtyre tri agentëve? И самиот проблем за кој што вие сега споменавте како проблем на дух, тело, а во по старата, да кажеме, литература, односно, така да кажеме, таа почетната фаза на развојот на филозофијата, познато исто како душа, е многу значајни и на некој начин се проткајува во голем број на филозофски системи. Значи, целата димензија се формира околу тоа дали душата постои како засебен идентитет од телото. А ако ги гледаме филозофските системи, постојат голем број на автори кои сметаат дека дуализмот е легитимна работа и дека дуализмот во голема мера екзистира. Значи, тука е Платон во прв план, кој го втемелува оној елемент на античката филозофија во која што постоењето на душата е одделно од телото, меѓутоа телото е еден вид и затворно истовремено и можност да душата се врати во рамките на тој свет на идеи. Кај Декарт дуализмот во голема мера
е само еден вид на обид да се направи пристап кон еден систем кој што ќе биде сигурен во една точка. Тоа значи дека ако Декарт го употребува тој метод на скепса за да докаже дека мора да постои еден единствен момент во кој што не може на некој начин да се сомнува понатаму од тоа, значи да му биде тоа точка на подпирање на целиот систем, тој во суштина покажува дека единствениот момент во кој што сигурно може да каже дека нема сомневање е дека е мистечки субјект. Зошто? Заради тоа што без оглед на сето тоа што се случува, мора да постои субјект кој мисли, односно мора да постои некој кој што е носител на таа активност, односно мислењето. Е сега Декарт не вели дека ние може да постоиме како умови или како души без тело, заради тоа што кај него од когито ерго сум, значи мислам, значи сум, елементите на она што го зборувавме, чувства, болки и така натаму, се когитанс, преваѓаат во когитанс, значи забележани или влежани во рамките нели на она што е мислењето. А односот дух-тело и неговата интеракција е интересен во целата таа западноевропска филозофија. Поинакво е во индиската филозофија, меѓутоа мислам дека има индикации дека Платон трпи влијание во почетокот од индиската филозофија, но во западната филозофија таа го прави односот на дух-тело во филозофијата значен, еден долг временски период во религијата значен, како нешто што е клучно, и во последно време прашањето е дека филозофите, кога станува збор за аналитичката филозофија, не може да покажат или докажат постојање на таков еден независен ентитет. Значи, кај Декарт постои мислечка субстанција, која е независна од телесната субстанција, а ние честопати велиме дека во нас постои душа. И како душа таа е, са има разни толкувања, дали е лоцирана на едно место, дали е проткаена и така натаму. Современата филозофија, па дури и современата наука, некако како особено науката, избегнува да зборува за душа. Таа ја остава во димензијата на теологијата и религијата. И потоа полека и сигурно оди во насока на она што се нарекува постоење на ум со одредени атрибути, интелигенција, да кажеме, и свест. Затоа мојата докторска дисертација, одамна напишана што се вели, направи обид во таа насока, бидејќи аналитичката филозофија сака да расчисти со тие метафизички елементи. Значи, ако не постои душа, зошто јас да се занимавам со такво нешто? И да видам каде можам да одам. И аналитичката филозофија оди во насока, нели на она што го реков, логички бихеоризам на Гилберт Рајл, дека не постои нешто такво кое што е јас, кое на некој начин е над се во мене, туку постои човечко суштество, личност, кое е интелигентно, свесно и кое може да дознаеме како мисли, разговара или на некој начин реагира преку оној начин на однесување. Значи, преку она што англичаните го викаат behavior. Меѓутоа, логичкиот бихевиоризам е врзан заради тоа што Райл посветува внимание на исказите во филозофијата, кои, како што вели на едно место во неговото дело The Concept of Mind или Поимот за умот, целиот проблем околу Декартовата филозофија е категоријална грешка. Значи, со категорија на едни поими се обидуват, со едни категоријални поими се извинувам, се обидувате да објасните други. И тоа не е возможно, и Декарт тука прави двојство, значи тој дуализам, а самиот Райл смета дека треба да се направи еден пристап кој што категоријалната грешка ќе ја расчисти. Само на еден пример, во почетокот на книгата на Гилберт Райл, стои следново. Доаѓа еден посетител на вашиот универзитет. И вие му велите дека ќе му го покажете универзитетот. Му покажувате факултетска зграда една, друга, трета, му покажувате ректорат, му покажувате одредени елементи од универзитетот и на крајот од прошетката тој ве прашува каде е универзитетот. Тоа е истото, вели, како да прашате каде е душата. Го имате човекот, телото, имате активности, умствени, емотивни и така натаму, ама што го сочинува човекот? Дали е тоа душа? Тој проблем на метафизички остаток според Райл на некој начин треба да се надмине во рамките на анализа на искази кои прават категоријална грешка. И тука е тој момент кој што аналитичката филозофија јас ја врзав со овој проблем на свеста и ги анализирав тие тројца според мене автори. Значи, првиот е Гилберт Райл, кој ја започнува таа димензија на логички бихеоризам.
првиот е всушност извинам Бертранд Расел, па Гилберт Рајли на крај Даниел Денет, кој исто така сите овие тројца ја критикуваат димензијата на метафизичката немоќ во филозофијата и се обидуваат да најдат еден нов пристап во самата филозофија. Ја, ајо че ме интригои, осе ма бари курештовиште, се иште тек чешја се по едепс, па и тоа мати се концепти и шпирт, па и психес, да ме тоа ме периоден, Duke filluar ndoshta prej Freudit e tutje, mor një kuptim ndryshe, do të mor kuptimin e mendjes apo funksionimit organik të trurit, le të themi, le të shprehemi ashtu. Dhe në këtë rast me që analitika, filozofia analitike ishte, nuk po themi kundër, po si antipodi ontologjisë ose metafizikës këtë, dhe shpirti bën pjesë pikrisht në kuadrin të kësaj, ishte intriguese çështja e ndërlidhjes në mes analitikës këtë rast dhe ontologjisë këtë rast shpirtit, por me që e keni botuar si libër, besoj që lexuesit ata të cilët janë interesuar mund ta lexojnë dhe të njoftohen për detajet e studimit. Да, да бидам искрен, мене не ми беше лесно да аналитичката филозофија ја поврзам со овие прашања кои што не само што се присутни во долгата историја на развојот на филозофијата, туку во голема мера стануваат актуелни од други димензии. Значи, зашто Денет, например, го избрав, има еден напис кој излезе многу одамна во трета програма на Радио Скопје од Даниел Денет, кој носи наслов «Зошто филозофите се плашат од вештачката интелигенција». Тоа беше првиот повод во кој што јас се обидов на некој начин да ја разберам филозофијата од поинаква призма на она што го нарекувате класичен пристап на филозофијата или да на некој начин не разберам аналитичката филозофија како антипод на метафизиката, односно како онтологијата. Вие не можете да избегате од тоа во никој случај. Меѓутоа, аналитичката филозофија ми беше интересна затоа зашто скршнува, прави поглед во друг правец и се обидува на некој начин да излезе од таа рамка на метафизичка конструкција на одредени проблеми и да ги промисли. И јас навистина сметам дека аналитичката филозофија не е секогаш успешна. Таа има големи промашувања во таа насока, има и на некој начин големи забелешки дека останува и поплитко во некој димензии на објаснување како што би можело да биде тоа нели во рамките на филозофски метафизички систем. Меѓутоа она што е интересно кај неа е дека таа се обидува да направи еден пресврт, да ја мрдне современата филозофија во еден правец во кој што ќе ја даде повторно едно значење и интересни теми за расправа, кои, иако се стари, сега би се гледало од некој друг агол. Нормали филозофија аналитике ка, по теми, јаде të мира, по куштим што да të метат е саја. По не ќов се консидерувам си контрибут филозофијës аналитике стимулимин е методологијс шкенцоре, të ashtë të qytur analizë diskurzive, asaj që ne e themi, asaj që thuat, asaj që shkruhet. Shohim se në të shumë të në raste, në shtetet në shposidomos në botën përëndimore, kemi probleme të interpretimeve gjusore. Më thëmë, kemi shprejet me qenë politikisht korekt, politikli korekt që kemi shprejet, ose qëfar do të cënimi lirisë, cënimi liris në shpije të këtë debati se ç'është liria, por qoftë historitë tona gjusore të popojve të ndryshëm dhe kulturat e tyre japin dimenzionet të ndryshme për kuptimin e liris. Dhe kjo kryon një loj shumë fishimi edhe të kuptimeve, por edhe domethënjeve, atyre të meanings and denotings që përmendëm pak më herët. Si mund të arrijet një konsensus, edhe pëse është e vështira, du të kalojnë vite, në kryimin, do shta kjo është edhe qëllimi i shkollës analitike, të kryimit të një gjuhet për bashkët diskurzive ku ne mund të kuptojmë njëri tjetërin dhe referencë e kemi një vokabular të caktuar filozofik. Па добро, ако го ставите се повторно, Расел во игра, тој го воведува поимот номинализам,
кој за него е многу значаен во рамките на решавање на одредени филозофски системи. Она што современата филозофија под тој поглед на ова ваше прашање би требало да го направи е малку потешко, нели, заради тоа што таа треба да се избори во еден поинаков свет во кој што големите филозофски системи функционирале. Овој наш свет во кој што ние живееме оди во насока на раздробување. Не оди во насока на интеграција. Иако не имаме една идеја за глобализација, меѓутоа она што го говори Мишел Фуко, да речеме во неговиот филозофски опус, дека современата филозофија, тоа не е баш од аналитичката филозофија, поќе бе од постмодерната, го промовира елементот на дискурс на поими, кој што дискурс на поими не се креира од филозофите, туку се креира повеќе на некои одредени научни, техничко-технолошки конференции, во одредени институции, во одредени обштествени ситуации, кои полека и сигурно наметнуваат една шема на однесување, која понекогаш личи на слободна шема, и слободата на говорот во најголема мера е прифатена на секаде во светот и добива многу на значење. Меѓутоа, од друга страна, ригидноста на современиот научен јазик многу влијае врз филозофијата. Аналитичката филозофија, тука ја гледам незината грешка, а тоа не е грешка, тоа е основата на аналитичката филозофија, се обидува да направи филозофскиот јазик сличен на научниот, да биде партнер со науката. И честопати, значи, го имаме оној проблем кој што и во самата суштина на филозофијата постои, како ние во суштина да си го објасниме светот и до каде можеме да одиме со тоа објаснување на светот. Дали не правиме грешка во начинот на она што се нарекува поимна структура или категориален апарат кој честопати е замаглен, а не е јасен. Во таа насока аналитичката филозофија е строга, она сака еден јасен поимен апарат. Ама современата цивилизација оди во насока да филозофијата ја расцепкува како што се расцепкува и современата наука. Не во негативна смисла, зашто потоа сето она што ќе се добие како парцијално знаење во науката, потоа се обединува на едно повисоко ниво. Филозофијата не може да престане да постои во својата метафизичка димензија, меѓутоа мора да добие новата димензија на еден, така да кажеме, општ прифатен јазик на комуникација на вредности кои што ги промовира уште од почетокот кога се појавува. Значи, културни разлики постојат етнички, верски и така натаму, но оние идеали за кои што зборува Кант, значи, моралниот закон во мене и звезденото небо над мене, денеска не изгледаат на некој начин како неупотребливи, иако се многу потребни и многу значајни. Апаратурата на изразувањето на современиот филозоф може да биде поинаква, меѓутоа, оваа димензија на Кантовата, така да кажеме, структура на филозофијата и целата филозофија на Кант покажува дека уште тогаш ја става во промислување идејата каков свет ние ќе можеме да изградиме кога ќе разбереме дека тоа што постои по себе не е дофатливо за нас. Не го разбираме. Меѓутоа, ние имаме представа за тоа што е. И затоа современиот свет или сомната, така да кажеме, определба на поими или овие категориален апарат во филозофијата трпи промени. И во голема мера можеби ќе се јават нови, така да кажеме, правци во филозофијата кои ќе се обидат да дадат ново светло во рамките на ова што се промислува светот. Подоширај та профундојме мисионен мене на пјутиле теми. Реалишт, доат кземим филем, кен филем, те пјути апар, да ти пјус пак про курикулате универзитетеве. На баста аса че кам хулумтувар, си дукет университетет е ндрушме по ношу миц, по икин сикур ка филозофија аналитике, програмите целят, а то и промовојн пер филозофијн. Кусе тек не човто Балкан, по прошиктува де Франца, на диса штете, акома еруин традиционалиш по теми, кушти миш филозофијн, кушти миш по теми, континентале. Шфар добије нук мунту шпрехем кшту по цели është një kontribut i pamohushëm i filozofisë analitike dhe cila do të ishte dobija asaj në qofë se student do bënin studime postdiplomike në këtë fushë. Analitikata filozofija
Прво, некој ја споруваат како правец во филозофијата и ја споруваат дека таа воопшто на некој начин може да биде слична на правец како што е, да кажеме, дуализмот, потоа идеализмот и така натаму во таа димензија на етаблиран правец во филозофијата. Деломно и самите аналитички филозофи придонесуваат за тоа. Меѓутоа, она што ви го кажав за аналитичката филозофија е, кога барем јас почнав да се интересирам за аналитичката филозофија, во рамките на универзитетот Кирил и Методи немаше многу интерес за таков еден екзотичен правец. Може би, да не бидам разбран погрешно, е потребно да во рамките на студиските програми, а тоа веќе е направено преку изборните програми, значи предмети се извинувам, им се овозможни на студентите да си профилираат интерес во рамките на филозофијата на современи правци кои што ќе им дадат одговори од поинаква перспектива на оние класични проблеми што се јавуваат во филозофијата. Но истовремено тоа подразбира дека самиот пристап кон филозофијата и вратре во програмите треба да биде повеќе ориентиран кон давање базис во рамките нели на онаа филозофска размисла, но дозволување на студентите да избираат одредени правци кои што можеби ќе понатаму ќе проицираат и автохтон правец во рамките на еве да речеме македонската филозофија, филозофијата во Албанија или албанската филозофија или да кажеме српската филозофија. Затоа зашто тој тренд на класичен пристап на филозофијата би требало да се измени. И програмите донекаде се прилагодени, значи еве кога спомнавте аналитичката филозофија во докторските студии на филозофскиот факултет на Институтот за филозофија е воведен предметот аналитичка филозофија. Јас го држам тој, меѓутоа ова можеби би требало да биде во рамките нели на подолни, значи магистратурата, односно после дипломските, а во рамките на додипломските го има предметот филозофија на духот или филозофија на умот поново, зашто тука е таа дилема нели во концептуална структура, на што го зборувавме за поими. Значи, македонскиот поим дух е малку поширок во однос на што е ум, или би требало повеќе да биде пандан philosophy of mind, да биде преведена со филозофија на умот. Мир професор, не ердам на фондот од ни програми театар. Ју фалендрој ќе ишит сон такто мене. Јас ви благодарам на поканата и што имавме можност малку да поразговараме на една тема која што не е секој ден вие. По вон пајтон се нукушни теме законшме, по до дитро публику се просори по што што е експерт и специализор на чештите студимеве джиноре, уројќет ју кеме ни емисион тјетер пр чештите студимеве джиноре, ве се кто студиме, а кан бојн ветам ме рапортин машкул фемер, а по јан студиме еве ме та джера се качу. Па се надевам дека ќе имаме можност да направиме една, така да кажеме, повторна средба во која што би ги објаснили тие елементи на родовите студии. Меѓутоа, моето мислење, како што и предходно разговаравме во рамките на родовите студии ја надминаа таа фаза на строго разрешување на проблемите меѓу мажите и жените. Тие ја имаат фазата на она што би се нарекло или навлегуваат во една фаза на хуманизам кој треба да разреши голем број проблеми кои не се само во односите меѓу мажите и жените, туку внатре во самите елементи на она што се нарекува мажественост, на она што се нарекува патриархат, кој влијае внатре во конструирање на еден однос кој понекогаш го кочи општеството. Во голема мера му дава еден, така да кажеме, момент во кој што би треба многу напор за да може да се промени целата таа работа. Што ние теми интригуваше да интересанта да бесо че се шпети до такоме да прекате. Ју фалендрој да не ќе ишит меневе. Благодарам исто така на понага. Што се друга ердам е да на фонто ни емисиони ти ето тупик памис. Урој че ти ни кнашор дјат ти емисиони. Ју втој че е да ма тут ја там бесни ме телевизионни иншенја. Тук ја урој нат тамир. Де миропавшим хера ветира.